1000 прехрамбени пакети и 300 хигиенски пакети за оние кои им е најпотребно во време на кризата со коронавирусот. Лицата кои не можат да си дозволат основни намирници и хигиенски средства во овој период ќе добиваат помош од невладините организации. Денес завршува првата фаза од собирање средства и распределување на истите до загрозените семејства. Имајќи ги предвид потребите на граѓаните во ова тешко време за нас, превземавме као проект, емергентски проект, со осигурување на 1000 прехрамбени пакети и 300 хигиенски пакети. Во првата фаза ќе се, веќе е при крај со првата фаза со делење на 1000 прехрамбени пакети, додека сме во изготвување на втората фаза, во која ќе се припремат и 500 други прехрамбени пакети. Помошта ќе биде доставувана до семејствата на цела територија на Македонија.